Па секако, заслугите на противникот се, како што разговарав, значи, со доста од играчите сум играл во Шпанија, максимално се спремале за нас, многу им значел овој натпревар, многу решаваат со овој натпревар, се спремале, кажа секако дека ние сме малце хендикеп со висината, знаеа што ги чека, дека одиме на сигурен гол, на финта доста и одлична тактика, мислам, од нивна страна, не враќаа назад, ни излегува на 10, 11 метра, кое некако не се снајдовме добро и тука мислам дека беше пресудното за нас. Како да се освежат редовите и дали потешко ќе биде физички, бидејќи имаме серија на повредени ракометари, или ментално, бидејќи ова беше тежок удар, посебно за тие неколку момчиња кои што се дебитанти или повратници во репрезентацијата и кои можеби не очекуваа вакво деби? Па добро, секако дека пред се се повредите. Не е многу некако, да кажам, ајде дебакал кој секако, како што кажавте, светскиот првак ни гостуваше. А доста проблеми имаме со повредите. Се повредија, ево да кажам, два клучни играчи, Кире и Филип Миркуловски, кои не знам, и Недановски секако, кои не знам дека како ќе завршат, сега се на прегледи. Не дај Боже, ако е лошо, мислам дека ќе крпиме за таму, ќе видиме што ќе биде, али секако нема предавање, мора да се игра до крај и на тие што дебитира на овој натпревар им пожелувам да не се разочарат, им посакувам и секако има доста уште натпревари да се одиграат.